Цвет и повреда такое, что имаше. Эра шанса, Карицо брани. Ирко Вучинич. Игра отлично со глава. Прекрасен рефлекс на Карицо. Го спаси свой отгол. Корнер за Рома, брой 7. Ева шанса, 1-0. 1-0 за Рома, киксираш одбраната на Лацио. Да видиме само кој е стрелец. Бразилец од Баптиста. Негов втор гол сезонава. 50-та минута, 1-0. Одличен старт на вториот дел. Сиграше долго на половината на Лацио, практично сите овие 5 минути. И гледате велемајсторски потек на бразилец од Баптиста, кој иде од Реал Мадрид. На мајсторски начин реагираше Немокен Карицо, овој пат води Рома 1-0. Лихштајнер, грешка на Дони, еве можност и брани Дони. Какви возбудувања за Рате. Прва голема шанса, односно втора е ова веќе за Зарате, прва во вториот дел. Прекрасен рефлекс на Дони. Зарате комбинираше со Пандев и на крајот Пандев покрај голот. Каква шанса е Горан Пандев. Штета. Останува 1-0. Одлично шутираше Горан Пандев. Гледате колку малку недостасуваше да го издрамни резултатот од 20-тина метри. Прекрасен удар. Али ге стигне Ледесма, не успева. Прави прекршок, ке заработи жолт картон. И тоа е втор жолт картон за Ледесма. Еве нова шанса, Пандев, Роки. Роки, прекрасен удар, одново непрецизно. Не се предава Лацио. Пандев. Роки, Пандев, голема шанса, Горан Пандев, останува 1-0. Каква шанса за Горан Пандев, 100%-на, извонредна, не успеа да погоди Горан Пандев од прекрасна позиција, штета. Двајца против двајца, Вучинич, многу простор таму, еве голема шанса за 2-0, браво за Карицо. Не успеа нововлезениот Менес. Па и сега нема играње со рака. Перота. Ке мора да заработи жолт картон. Стартуваше со две нозе. Или црвен картон за Перота. Директен црвен картон. Неверојатно. Може би не е строга одлуката на главниот судија Роки. Еве го, тој старт и ја призна оваа грешка, оваа невнимателност репрезентативецот на Рома Осман Дабо. Колку е само брз, супериорен за Рате. Еве шанса, нема гол! Неверојатно! И крај во овој момент означува Роки, голема победа на Рома, 1-0 со голот на Баптиста во 50-та минута.